Конечно и третолигашите ги разјаснија работите околу дефинирањето и стартот на новото првенство, бројот на екипите кои ќе ја сочинуваат лигата и распоредот на натпреварите. Договорено е првото коло да се одигра на 9 и 10 септември, при што на програмата се четири дуели, бидејќи лигата ја сочинуваат вкупно осум екипи. Првенството е организирано низ четворокружен систем, по два во есенската и пролетната полусезона. Во новото првенство во Третата фудбалска лига Исток ќе играат Слога 1934 од Виница, потоа Малеш од Берово, Китго од Пешево, Рудар од Пробиштип, Кежовица од Штип, Брегалница Голак од Делчево, Здравје од Радово и Овче Поле од Свети Николе. Претходно се бараше модус лигата да брои 10 клуба, но откако откажа Работник од Лозово, стана непродуктивно да се бара уште еден третолигаш од победниците во општинските лиги, па третото по квалитет натпреварување во државата во Источна Македонија ќе брои само осум клуба. Колку сето тоа ќе придонесе за подобрување на квалитетот ќе покаже времето, меѓутоа сигурно е дека првенство ќе биде интересно и неизвестно поради изедначеноста на екипите и долгогодишните ривалства.